Играме Лига на шампиони, четвртфинале против Веспрем. За мене Веспрем е многу добар противник и се игра финале Лига на шампиони мината недела. Ако сакаме да успеаме, треба да играме со јака одбрана, со што треба да искористиме контранапад. Веспрем има многу добри играчи во одбрана. Чекам малку. Добро, ако е окей, продолжуваме, да. Има многу добра одбрана, ја се плашам многу, со што се движат многу брзо, имаат играчи паметни и крупни и трча, се движат брзо и играат многу брзо контранапад и мислам, ние ќе бидеме спремни, со што ние трениравме многу добар оваа недела, треба да тренираме попладне, треба да анализираме видео, ама јас мислам, ние ќе играме добро. Ако сакаме да успеаме, треба да се фокусираме околу ова натпревар, не треба да мислиме дека треба да играме второ натпревар таму во Веспрем, со што треба да играме тука 70 минути, не знаеме како ќе биде разлика и не треба да мислиме дека ние треба да правиме разлика, со што никогаш се знае како ќе биде натпреварот и можеби ти резултатот е многу тесен и само треба 5 минути ќе има многу разлика за Веспрем или за нас. Тогаш ни треба помош, навивачите треба да навиваат многу, како секогаш. И мислам, ние ќе бидеме спремни, со што играчите имаат желба. Треба да имаме доверба и ние играме многу натпревари оваа сезона и сакаме да играме четвртфинали, сакаме да играме Final Four. Ама ќе биде многу тешко, со што Веспрем знаеме дека има играчите како Палмарсон, Наш, Илич и Чема Родригес. И не знаеме како ќе биде ова натпревар, ама мислам ќе играме многу добро со сигурност. Веспрем ни е последната пречка за да се пласираме на тој Final Four што го чекаме овие години. Неколку пати игравме оваа година со нив, како и претходната. Мислам дека добро ги познаваме, а и они нас. Им ја препуштам фаворитската улога на нив. Лани игра на Final Four-от. Ќе биде тешка утакмица и се согласувам од тоа што кажа Раул, мислам дека одбраната ќе го одлучи победникот. Искусни се они, но ние играме дома пред нашата публика и одиме на победа.